Гледате Нокт Студио, јас сум Боријан Јомановски, вечерва со мене, ќе гледате. Ќе се влегува во судска постапка. Што се случува со останатите спобеници од проектот Скопје 2014? Костин е председателот на работната група за справување со последиците од овој проект, професорот Мирослав Грчев. Јавноста бурно реагира на именувањето на блискиот соработник на Груевски, Лазар Еленовски, за специјален представник на владата во НАТО. За причините за ваквите реакции во Нокно Студио зборува поранешниот амбасадор во НАТО Нано Ружин. Убиениот словачки новинар дошол до трагот на упадот на италијанската мафија во европските фондови за развојот на Словачка. Објавуваме детали од неговата истрага, која е причина за свирепото убиство. За споменикот на Ќосето се води судска постапка. Сдруженијето кое го донираше не и платило на Скопска железара за неговото леење. Тоа е само еден од петте споменици кои не се платени и за кои има судска постапка. Во меѓувреме, градоначалникот на Сопиште чека одговор од сдруженијето кој е донатор на споменикот на Ќосето, дали ќе им го дадат да го постават кај кружниот тек во општината. Пред да одиме со темата за останатите споменици, еве информацијата на Елена Ивановска-Муковска за Ќосето. Во хала на фабриката МЗТ, обкружен со остатоци од гипсани фигури, споменикот на Ќосето ќе дочека конечната одлука за својата судбина. Колку ќе остане овде не се знае, затоа што од Сдруженијето за духовно обединување на сетинци по падици и крушоради, кое го донираше, досега не одговориле на известувањето на градот Скопје. Од Сдруженијето деновиве се недостапни и за медиумите. Помина една недела откако споменикот на Ќосето беше отстранет од пред Врховниот суд и донесен овде, во хала во поранишната фабрика на МЗТ. Која ќе биде неговата следна локација, односно следна станица, за сега нема одговор. На невладините, но и Обштината Сопиште, кои периодов пројавија интерес за споменикот на Ќосето, сметките им ги замрсува судскиот процес пред Граѓанскиот суд, кој се води не само за Анден Јанев Ќосето, туку и за уште 4 други споменици, донација од истото сдружение. Сдружението не платило за лиење во Скопска железарница, која преку судски пат сака да си го наплати долгот, откри градоначалникот на Скопје Шилегов. Градот Скопје има добиено допис од предпријатието Рудници железарница институти, кои што ги лиеле за потребите на сдружението спомениците 5 кои што се донирани на градот Скопје во таа фаза. Тие се неплатени кон нив и од нас е побарано известување каде се наоѓаат спомениците заради потребите нивни во судската постапка која што е водат за долг за неплатени споменици. Како што објавуваат медиумите, на 7 септември 2014 утрината беа поставени 5 споменици донација на Сдруженијето за духовно обединување. Пере Тошев, Никола Петров Русински, Ѓорги Сугарев, генерал Михајло Апостолски и Андон Лазов Јанев Ќосето, лоцирани на потегот од Универзитетската библиотека, е судовите, факултетите, па се до сајмот. Од Граѓанскиот суд ни потврдија дека имаат заведено предмет против ова сдружение по основ долг и дека е закажано за 25. април 2018 година. Спомениците, објектите и патот на парите за Скопје 2014 ги анализира и СЛЕО, но оттаму велат дека се работи за обевен предмет во фаза на предистрага, поради што детали не откриваат. За одлуката на Обштина Сопишта, која го бара во оружениот Ќосе да го постави на своја територија, Шилегов Кусто искоментира. Обштината Сопишта може да се носи автономни одлуки такви какви што сака. Може да посакаат и метро да има го. Градоначалникот на Сопиште, Трпковски, кој доаѓа од редовите на ВМРО од ДПМН, пак се надева дека Ќосето ќе биде исправен на кружниот тек во Обштината и очекува одговор од Сдружението Донатор. Но вели не знае дали ќе има ново гласање, откако советникот на Алијанса за албанците Гафури негираше дека кренал рака за Ќосето да биде донесено во Сопиште. Имало гласање, за сето тоа има записник. Констатирано дека имало 10 советници присутни и резултатот било 6-4. На што нема никаков приговор. Гласањето било групно, не било поединечно, така да не може да се утврди кој гласал, за кој бил против. Еве, јас предпоставам дека советникот од ДПА гласал, дал поддршка за истоа. А може би некој од советниците од СДСМ даде поддршка за
истата точка. Гафури, но и советникот од ДП и тројца советници од СДСМ, вчера рекоа дека биле против предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, ќосето да се пресели во Осопште. Од Алијансата за албанците пак велат дека се одградуваат од гласањето на нивниот советник и дека во наредните денови дисциплинската комисија на партијата ги дискутира за евентуален отказ. Во меѓувреме со полна пара работи работната група која треба се справи со последиците од проектот Скопје 2014. Со неа раководи професорот Мирослав Грчев и тој е вечерва гостин во Ноќно студио. Добро дојдовте. Добро дојдов. Со ќосето почна целата ваша работа. Може ли накратко да резимираме зошто ќосето е одстранет? Методологијата на работната група е да ги собере сите документи кои што укажуваат на патот на одлучувањето, на законитоста на постапките, на патот на парите, исто како и на влијанијата и сите, дали биле почитувани или не, основните законски прописи и, значи, тоа е уреден поредок Република Македонија. Тоа не е некоја ново освоена земја во која што нели се дава знак. Дали постојат законски уредби како што се спомнени? Што сме гледале во филмови, нели, во Оклахома, јаваат и кој каде ќе стигне, таму става. Ние имаме закон за меморијални споменици и спомен обележи. И таму е прецизно утврдена процедурата како се поставуваат, како се одлучува за споменици, потоа кој има право да ги гради, кој има право да финансира, на кој начин се е кој прецизно одлучува дали ќе биде некој споменик тука или таму. И спомен обележија, постојат дефиниции на едните и на другите. Значи тоа е потполно уредена материја и тоа уредена е со сериозност. Значи тој закон законодавецот собранието го донело со сваќање и вградена грижа и свест дека се работи за ексклузивно важна материја, затоа што со спомениците практично на еден одреден начин не само порака, него една земја се работи тука за државни споменици, затоа што основна предпоставка и основна значи теза на оние што го правеле законот и што го донеле е дека само собранието на Република Македонија може да одлучува, да расправа и пазите, тоа е многу интересно, и да подига споменик. Тој монумент. Значи, тоа значи дека тоа се работи за државни работи и од највисок ранг. И ќосето што беше проблемот? Па гледате, таа прво апсолутно ненадлежен орган го прави во процедура која што е во најмала река обскурна, потполно спротивна на законот, значи градот Скопје добива донација од Сдруженијето X. Сдруженијето X вика, еве, ние ќе дадеме пари, ќе изградиме споменик и ќе го ставиме таму. И градот Скопје одма. Кој одлучува да биде таму пред судската палата? Па, градот Скопје одлучува, има документи дека се повикале на планот за судста локалитетот судски палати и наведено е дека еве според планот го ставаме таму и таму. Меѓутоа, ниту е надлежен градот да одлучува за споменик, ниту смее да го подига, ниту е според план, ниту е според процедура направени се тешки. Според законот тоа би требало собранието да го собранието и знаете, градот да речеме може да одлучува за поставување на урбана опрема и да се бави со еве да речеме украсување. Спомен обележија општината може да направи. Може да направи. Градот со специјална програма и така натаму, меѓутоа спомен обележија може да бидат само по дефиницијата дадена во законот, мали спомен плочи и разни други обележија, значи по ниједен основ, никако опис, никако обем и по настаните и личностите што ги треба да ги слави или да ги спомнува, тоа не смее да биде од државно или универзално или пошироко значење, ниту пак смее да изгледа
Освоите во случајот додека општината Сопиште го добие споменикот, бара да го постават. Дали и за таму треба да има одлука од собранието на Република Македонија? Ама секако. Значи општината не може да подига споменик. А во овој случај сега доколку тоа е веќе направено, него го видовме во магазинот, повторно им треба, претпоставувам, одлука на собранието. Нормално. Тоа го предвидува законодавец. За меморијални споменици и спомен обележија. И таму е со голема процедура. Се прави програма, се прави образложение, зошто, кое, како. И таа процедура е предвидена со законот. Да. И сега гледајте, во законот е ставено дури со идеја дека се работи за практично чим државата, собранието, одлучува за споменик државен по правило, тој е во врска со градењето на идентитетот на државата. Затоа што идентитетот се состои и од оние настани личности за кои што собранието ќе одлучи дека се од државно значење и дека треба да се слава. И сега гледајте, затоа во процедурата е специјално ставено дека одлучувањето, собранието го прави со така нареченото бадентерово мнозинство, значи мора да се изгласа и со мнозинството пратеници, меѓутоа и да биде од етничките заедни. И веројатно поради тоа е избегната процедура да тоа да помине во бидејќи немала да. За сите овие споменици. Што е со другите споменици, професор? Докаде сте со работата вие во работата група? Па Андон, споменикот на Андон Јанев Кјосетон ни беше прв елаборат кој што го обработивме, потоа го обработивме споменикот на Александар Македонски, па споменикот во изградба на Мајка Тереза, споменикот наречен Порта Македонија и минатата недела, мислам, или нешто пред тоа, го предадовме на Министерот за култура и елаборатот за споменикот на Филип II. И како стојат работите кај овие споменици, особено што габаритно и по волумен се позамашни? Особено Александар Македонски, ора, целиот тој комплекс пред црквата Сен Димитрија. Кога човек ќе ги собере сите документи, значи, кои зборуваат и за патот на одлучувањето, и за процедурите на избор, одлучување, пошто имате неколку нивоа на одлучување. Едно е за важноста, друго е за тоа дали воопшто оди по надлежните органи. Сите овие, за сите овие случаи е избегната законската процедура. За... Ниеден од овие случаи кои ги споменавте, нема одлука на собранието? Нема. Нема. Значи, се тие се во старт една на лоповска работа. Сите се правени на начин да се заобиколи најважното тело кое што законодавниот дом, кое што ја репрезентира сувереноста на Република Македонија и на граѓаните. Па, тоа е заобиколен. По таа логика, скоро секој споменик ќе треба да биде одстранет. Бидејќи, јас барем не паметам некој од спомениците да поминал во собраницка процедура. Да, ниту еден. Ниту еден. Има ли било каква одлука собранието за тој проект? Не. Нема ниту. Сите се носени со одлуки или на Обштината, или на градот Скопје? Или на градот Скопје, или за некој се појавува, знаете, споменикот, тоа е, која ќе ја видите, та магнитудата на тој злостор, уствари се работи за злостор, за криминално дело, од голема размера, ќе видите дека, како што овие споменици се наречени спомен обележија, и на еден инфантилен начин, детски, деме како ги наречеме сега, играчки за деца, ќе ги продаваме во продавница за деца. Така да тие се... заобиколена е законската процедура со тоа што само се нарече ни спомен обележи. Има некои што воопшто не се нарече ни спомен обележи, туку се, да речеме, музеј или зграда, деме, објект, кој што наречено спомен обележи за да се избегне
процедурата во собранието? Сите тие инфантилни, а всушност криминални действија се за да се одбегне, за да се заобиколи. Но ако е формално, професоре, што... спомен обележие, тогаш е во ред што нема... А што значи тоа формално, тоа, кога тоа, не одговара тоа, на законската дефиниција? Тоа сега да ја прашам. Кога гледаме дека не е, кога знаеме дека не е... Како се прави дистинкцијата по законската дефиниција меѓу спомен обележие и спомени? Имате значи, морфолошки елементи од дефиницијата, размери, форма, големина, дали е тоа споменик, дали е тоа биста, фигура и така натаму. А имате и... Дефинирани се размерите во закон? Се содржински, од, да, дефинирани се. Не, не размери, во смисла, тие се оставени на, на стручните... Добро. Служби. Во сите органи постојат стручни служби од различен вид која се работи за споменици, се канат луѓе кои што се бават со споменична скулптура или уметност, или... Ме разбирате? Значи, ние знаеме што е тоа споменик и по големина, и во законот пишува дека, да речеме, спомен обележија може да биде спомен плочи и други мали обележија. Не може да биде спомен обележија фигура на конј, која што е висока 30 метра. Но формално правно, кој стои зад... Токму зборам за формално правното. Кој стои зад поставувањето на Александар Македонски и комплексот на Филип, Олимпија и така натаму? Тоа е Министерство за култура. Пошто гледате категоризацијата, да речеме, еве, на кривични дела, се вели, ако убиете човек, и сега вие, убицата вика, а, па ова не е човек. Што ја губи? Тоа е еден, што да ти кажам, нели? Магаре. Разбирате, тоа што починителот на кривичното дело, што ќе го нарече на друг начин неговата жртва, предметот на делото, не значи дека сега формално правно, па не, ништо не можеме. Човекот вика... Има ли Министерство за култура образложение околу тоа, кога го поставувале, бидејќи Министерство за култура, например, стои зад... Поставувањето на Александар Македонски, ако не се, војнот на конј. Тоа е уште по-инфантилно и по, како да ви речам, по-малоумно. Стои во одлуките на Обштина Центар или на Министерство за култура, стои, вели, го подигаме ова затоа што е од големо значење го за Република Македонија. Го подигаме ова, спомен обележие стои? Спомен обележие, затоа што, некојаш кажуваат, дури и споменик во документите. Затоа што е од големо значење за Република Македонија, за историјата, за македонската револуција, значи во нивните образложенија е доказот дека тие го заобиколуваат процесот, дека знаат дека се работи за споменик, затоа што дефиницијата, како што ви реков, оди и морфолошки, но најмногу според содржината. Значи таму се вели за настани и личности кои што се од националната, државната историја и имаат такво значење, значи вие кога ќе извлечете од историјата нешто што во историјата на државата, на Република Македонија, односно на народите на територијата на Република Македонија, тоа што е таму напишано, тоа е од национално значење. Ако оди на суд и речат ова е спомен обележие, да спомен обележие не ни треба одлука на собрание, кој е аргументот? Има во законот стои дефиниција спомен обележие ова или тоа може да биде, сакам да прашам, дали тоа може да биде предмет на една неисцрпна дебата? Не може. Не може. Знаете, тоа може да биде... Екзактно... Ба, тоа е сега, како да речеме, нели, та очигледни работи за стручњаци, работи кои што на стручно поле воопшто не се прашање за дискурс, за дебата, не се спорни. Нели, сега, дали е нешто црно или е бело, може да спори некој што нема, како се вика, сетило на вид. Вие имате титулата на стручна комисија. Ние сме работна група, меѓутоа составени сме по логиката на некакви експертизи. Јас сум, да речеме, архитект и урбанист, па има историчар на уметност, па има доктор кој што специализирал, нели,
zaštita i kulturno nasledstvo i zaštita na kulturno nasledstvo, potom imamo politikolog i tako natim. Profesore, dokoliko, evo, ovo je VAK, vi jeste, imate pred vas dokumentite, su koji je napravena celata procedura i se postaveni spomenici. Što će se pravi su njih? Ako utvrdite ova, tije se protivzakonski. Treba ili da se odi vosobranijska procedura nazad za da se legalizira. Za sekoj od ovije spomenici, slojot koji što jazgo ja potenciram, neka se raboti za najgolem zlostor, zato što se raboti za suspenzija na nadležnost na sobranijetu. Razvirate? Gledam, ja nikomu nemu preći to, što je zaobikoleno sobranijetu. Opština donela programa i smo je kažali ovo. A zamislite da jedna opština donese programa za razvoj urbana oprema i postavi zid od 6 metra i na nego postavi granica. I reče, ova nije sme tuka. Ova je urbana oprema. Ova je urbana oprema, a nije sme druga zemlja i ovdje imame carina. Za takvi prašanja je nadležno samo sobranije. Vo toj slučaj nema se vodat ni vakvi diskusiji. Au, pa čekajte, pa ova je programa za urbana oprema, ona je granica međudržavna. Što ga se pravi, profesor? Pa, znate što? Nije, ne sme vo situacija na jedan normalan politički kontinuitet. Sme imale vlast, sojete, taka malce po neprihvatljivi politiki, svega imamo vlast su po prihvatljivi politiki i sve je okej, sve je vo kontinuitet. Nije imavme režim koji što proizvede apsolutno jedna zlostornička atmosfera, da državate ga i pravi zlostorite koji što treba, a ona ta postoji za da tije ne se slučat. Tako da, za da se vrati zarobena država, već je međunarodno priznajena, kako da rečem, dijagnoza na naša ta opšestveno-politička bolest, od koja što bluvavme cela decenija. To znači deka sega nije prvo što treba da sklonime site, celo to opštestvo ga napravime, a ne samo organite i na državata i vladata, je da go vratime ustavni od poredok i vladenje to na pravo. Što podrazumijeva deka mora se izvadati, ne može da bidate odluka na ministra za kultura kako politička odluka. Gledajte. Ako go konstatirate deka je bespravno postaveno, ministra za kultura mora postapi. Mora. Naše ne je da go sprovedeme to. Naše, naработната група е да ги собереме документите и диагнозата, за што се работи. И да дадеме диагнозата и да дадеме доказите, значи тоа се доказни постапки, и ние даваме предлог, мерки, кои што практично се мерки што органите кои што биле заобиколени или органите кои што ги починиле тие криминали, тие самите треба да ги поправат. Треба да се врати владењето на правото и органите на државата треба да си ги вршат своја работа. Да резимирам, професор, спомените ќе бидат извадени голем дел од нив. Нашите предлози одат во таа насока. Нема да одат за сите, пошто има некои за кои што нема основ да се вадат. Сакам да речам за некои од објектите на Скопје 2014-та. Не се работи само за споменици. Се работи за архитектонски објекти, за згради, за музеи. Разбирате, значи има различни видови и нема сите предлози да одат во правец на дислоцирање или вадење. Има за некои, знаете, законот за... Има ли некој од спомениците? Законот за спомен-обележија? Да, некој што... Кој е во ред? Па не сме ги обработиле сите. Има еден куп. Да, не знае, уште немате... Не можам да зборувам. До кога ќе потребаш да работа? Па со ова темпо... Кој знае колку ќе оди? Јас мислам дека ќе се зголеми темпото затоа што во почеток имавме проблеми за прибирање на документите. Ние не сакаме да дадеме недоволно аргументирани предлози, односно нешто што не е докажано со прецизни документи кои се наведени и кои што ги има. Знаете, тој елаборат ние го даваме на министерот за култура, кој што не е назначил за таа работа. Кој потоа треба постапи по наодите. Да, ние го дал мандатот, тој потоа го дава на органите на државата, кои што се надлежни за тоа. И секој елаборат оди до сега, затоа што се забележани во секој, не само прекршувањето на законот за мемориални споменици,
Туку е прекршен законот за буџет, крадени се буџетски пари. Тоа е во предмет кој работи специјалното јавно обвинителство. Прекршени се законот за процедурите за јавни набавки, законот, прекршени се законите за градење, закони, еден куп закони. И ние ги даваме тие во специјално јавно обвинителство, односно секаде. Кој постапува пода. Професор, ви благодарам што бевте гостин во Нокто студио. Ви благодарам и вам. Оставаме. Денеска во јавноста бурни реакции предизвика одлуката на владата за специјален пратеник во НАТО да го именува поранешниот министер за одбрана и амбасадор во Кралството Белгија Лазар Еленовски. За реакциите повеќе од Далиборка Дамјанска. Не стигнуваат реакциите во јавноста по вчерашното назначување на Лазар Еленовски за специјален владин пратеник за НАТО интеграција во Брисел. Реакциите во најголем дел се поврзани со неговата политичка биографија, затоа што две години беше министер во владата на Груевски, а потоа и нејзин амбасадор во Белгија. Според владиниот портпарол за назначувањето било пресудно неговото искуство. Сметаме дека Еленовски врз основа на искуството кое го поседува ќе придонесе во интегративниот процес на Република Македонија во НАТО. Пред локалните избори партијата на Еленовски СДУ склучи коалиција со СДСМ и освои едно советничко место. На почетокот на кариерата тој долги години беше висок функционер на СДСМ и раководеше со партискиот подмладок, пошто премина во НСДП на Тито Петковски. Од 2006 до 2008 година беше министер за одбрана во владата на ВМРО-ДПМН и НСДП. По раскинувањето на коалицијата формираше нова партија Социјалдемократска унија, чиј председател беше една година. Од 2007 година владата на Груевски го испрати за амбасадор во Белгија, мандатот му истече пред 8 месеци. Еленовски во 2009 година ги тужеше тогашните пратеници во собранието, Радмила Шекеринска, Горан Минчев и Горан Мисовски за клевета, откако беше објавена снимка со негова изјава дека тогашниот премиер Никола Груевски прифатил промена на името на државата. На тројцата пратеници судот им изрече опомена за навреда на Еленовски. Шекеринска, која е и министер за одбрана, сега треба да соработува токму со него во делот на интеграцијата на земјата во НАТО. За изборот на Лазар Еленовски за представник на владата во НАТО во Брисел пресудно било искуството, велат од владата. Оттаму не кажуваат чиј бил предлогот, иако Дуи се јави во меѓувреме и рече дека предлогот е нивни. За оваа контроверзна одлука на владата, Сања Јовановиќ разговараше со поранешниот амбасадор на Македонија во НАТО, Нано Ружин, кој е првиот претседател на Евроатлантското движење на Македонија, кој беше и одскочната даска за политичката кариера на Еленовски. Еве го разговорот. Господин Ружин, не стивнуваат реакциите во јавноста по именувањето на Еленовски за специјален владин представник за НАТО аспирациите во Брисел. Дали се овие реакции според вас пред се повеќе емоционални поради честото менување негово на политичките страни или се пред се суштински? Добро, јас обично не сакам да зборам за карактерите на луѓето, нивните слабости или добри страни, но факт е дека за себе не остави една позитивна аура, затоа што тој е човек со променлив карактер, голем број, еден број на луѓе кои што му дадоа доверба, таа доверба тој ја изневери и тоа во сосема спротивна насока, правејќи од своите некогашни пријатели, добронамерници, практично ривали и непријатели. Второ, што постои едно мислење дека повеќе се работи за форма отколку за содржината на тој човек, не остави навистина впечаток во нити во политиката, ниту во владениот сектор, во невладениот сектор, можеби деловно во невладениот сектор. И трето, мислам дека оно што го предложи, сметајќи дека Лазар Еленовски ќе застапува некоја, да речеме, романтичарска политика на припадност на одредени идеи и вредности, повеќе се работи за собствени интереси, отколку интереси на партијата која што го предложи. Затоа ве прашав колку се суштински ове критики, односно колку се навистина во насока на неговиот професионален капацитет. Вие бевте амбасадор на Македонија во НАТО од 2001 до 2008 година. Во тоа време Еленовски беше министер за одбрана. Колку соработувавте, дали соработувавте и какви беа чекорите на Еленовски во насока на НАТО аспирациите? Тој беше, мислам, министер, поку што се секјавам, во мојот оној после периодот од 2006 до 2008.
немаше некој значен удел во тоа. Единствено добро што кажа, што призна дека Груевски одел со компромисно решение за името Република Македонија во заграда Скопје или цртица Скопје, но некоја некој да остави некој впечаток во алијансата или меѓу своите колеги, за тоа не можам да кажам позитивни мислења, напротив. Ве прашувам, бидејќи Линевски не е нов во НАТО сферата, еве така да ја наречам, со оглед на тоа дека тој ве наследи во евроатланскиот клуб. Тој не ме наследи, туку тој изврши мал државен удар. Практично во моје отсутство ме смени. И не само што ме смени, туку ме изолира целосно. Го смени целиот собраниски состав на Atlantic Treaty Association или Евроатланскиот клуб, му го смени дури името, а за главни луѓе како почесни членови го стави тогашниот премиер Груевски и неговата екипа, значи никој од опозицијата, никој од други интелектуалци. Јас едноставно бев заборавен, така што за жал не е коректно, знаете, тоа е како велите наше бебе, моје бебе, тој настане, но ете така, сега не представувам ништо во тој во таа асоцијација. Некои би рекле дека вашите негативни оценки за работата на Елиновски се одлична природа, токму поради оваа ситуација. Па можно е, можно е. Сите сме ние субјективни, можно е да бидам и јас субјективен. Како што ви реков, жалам што на овој начин еволуира како политичар и како човек. Сега доби бинго на лотарија, оди во еден во една средина која што мислам дека не ја познава добро, особено технологиите, новите феномени со кои што се соочува НАТО. Од друга страна се плашам дека дел од ингеренциите што ги има нашиот Пендаровски, нели, како координатор, како да влегува во тој дел од тие ингеренции, но ете се надевам дека сепак за доброто на Македонија ќе најдат заеднички јазик да соработуваат. Мислите ли дека има преклопување како што веќе наговестивте помеѓу надлежностите на господина Стево Пендаровски, кој што е назначен за национален координатор за НАТО интеграциите, и господинот Еленовски? Па, видете, не ги знам вистинските ингеренции на тој пратеник во НАТО, со што ќе се занимава. Тоа е нешто што до сега не постоело во алијансата. Каков ќе му е дипломатскиот статус? Дали е вработен во таму? Или е фриленс, па од надвор работи? Впрочем, тој, како што знаеме, му заврши мандатот одамна. Не знам на кој начин остана, бидејќи таму за да останете треба да имате одреден статус. Не можете повеќе од три месеци годишно да обстојувате таму. Од друга страна, ќе биде малку непријатно за Пендаровски. Практично како Пендаровски да се сведува на човек кој што ќе се занимава со македонските работи овдека во Македонија, а Еленовски со НАТО работите во Брисел. И сега како ќе најда заеднички јазик, не знам. Според вас, какви компетенции треба да поседува личноста која треба да биде назначена на оваа функција? Имаме ли ние таков кадар? Мислам дека во МНР постои добар број на кадри, луѓе кои што се искусни и кои што долго години работат со НАТО и кои што може многу успешно да работат оваа дејност, меѓутоа секако во координација со Пендаровски. Јас се разбирам од една страна амбицијата на Дуј да има свој човек таму, но исто така Дуј мора да биде флексибилен и да разбере дека НАТО е една многу сериозна институција и дека да има разбирање, поголемо разбирање за овие историски моменти за Македонија и за улогата што треба да игра Македонија во процесот на приближување кон Алијанса. Мислам за приближување, за стекнување на полноправно членство. Благодарам, господин Режим.
по интерес на јавноста во оваа емисија во петок ќе се обидам да го обезбедам присуството на господинот Еленовски со цел да му овозможиме да ги искаже своите ставови за овие реакции во јавноста по неговото именување на новата функција. Убиениот словачки новинар дошол до трагот на упадот на италијанската мафија во европските фондови за развојот на Словачка. Објавуваме детали од неговата истрага која е причина за свирепото убиство. Во ова издание на Ноќното студио пренесуваме детали од оваа истрага. Ивор Мицковски. Сомнежите на колегите од порталот Актуалити на словачкиот новинар Јан Куцијак, ладнокрвно убиен заедно со неговата девојка, дека зад екзекуцијата стои калабриската мафија Ландрангета, се повеќе се потврдуваат. Почнаа со реконструкција на неговите истражувања, објавувајќи ги денес и последните необјавени текстови на убиениот новинар. Тоа што веднаш паѓа во очи е врската Италија-Словачка, поточно калабриската врска и тројца браќа со презиме кое е синоним за Ландрангета, Себастијано, Антонино и Бруно Вадала. Словачката полиција првпат ги регистрира во земјата во 2002 година, доаѓаат од местото Бова Марина, оставајќи зад себе една долга и крвава меѓуклановска војна, попозната во жаргонот како фајда, меѓу клановите Вадала и Делука. Минатата година италијанското обвинителство за антимафија отвара случај познат како Джери за шверц на кокаин на картел од пет калабриски кланови. Антонино е именуван како главниот кокаински брокер, врската помеѓу наркокартелот и калабризите. Тројцата браќа во Словачка почнуваат нов живот, заработуваат купишта пари, протнувајќи се како успешни бизнисмени во земјоделскиот и енергетскиот сектор. Се доека не се појави Јан со своето истражување, кое доаѓа до опасно откритие. Особено успешен испаѓа токму Антонино, кој станал корисник на европските фондови. Во словачкиот централен регистр стои фирма во собственост на Антонино, каде дејноста на фирмата се менува почесто од годишните времиња. Недвижнини, услуги, човечки ресурси, маркетинг, чистење, земјоделство, енергетика, нема со што не се бави фирмата. Секогаш сместена во истокот на земјата, секогаш во соработка со луѓе од Италија, најчесто од Калабрија. Британскиот новинар Том Николсон, пријател на Јан, ке напише во својот текст. Јан беше премногу млад за да го доживее лично периодот од 90-тите години, кога со доаѓањето на демократијата, луѓето со добри врски се однесуваа како бандити на приватизацијата, со скандалозно присвојување на националното богатство на Словачка во приватни раце. Во моментот кога Јан стана новинар, веќе немаше што да се краде. И токму затоа, единствениот криминал што останува и што ги привлекува мафијашите, се даночните измами околу лажните продажби на движниот имот или измамите со структурните фондови на Европската Унија. Криминален бизнис, проценет на 11 милиарди евра само помеѓу 2007 и 2013 година. И тука Јан го открива пајакот кој ќе ја расплете целата мрежа, во ликот на поранешната мисица и топлес модел Марија Трошкова. Антонино е бизнис партнер и има фирма заедно со Трошкова, Гија Менеджмент. Иако млада, Трошкова е голема ѕверка во словачката политика. Веќе извикана во скандалот наречен Gorilla Files од 2012 година, каде тајните служби откриваат врски меѓу мафијата и социјалдемократската партија на Словачка. Трошкова во тоа време работи во Министерството за економија и ја отвара вратата која води до европските фондови. 4 години подоцна, контроверзната Трошкова стигнува до врвот на моќта, станувајќи личен советник на премиерот Роберт Фицо. Истиот Фицо, чии министри за внатрешни работи и финансии се вплеткани во бизниси со недвижнини и сомнежи за даночно затајување. Истиот тој Фицо, кој сега нуди милион евра за пронаоѓање на убиецот на новинарот. До тука стига последното истражување на младиот Јан, објавено од неговите колеги, кои најавуваат уште еден текст во наредните денови. Тоа што убиците на Јан мислеа дека ќе го спречат од објавување, сепак ја виде светлоста на денот. Тоа е се во ово издание на Ноќното студио. Ви благодарам за вниманието. Особено се гледаме повторно во петок. До гледање.